Знаеш, јас кога одам на 6, на 7000 метри, на 4000 метри технички врв, не сакам да некој да ми поставува рамки, затоа тоа го правам чисто слободно спрема јас како го сакам и го ценам. А, знаеш, сега ќе одам на некоја трка, па ќе ми постава 300 правила, па сега до тој датум, па не, сега ќе влезеш во лотарија. Па сега не во лотарија за UTMB, сега треба да идеш да трчаш на други трки што нас ни плаќаат франшиза, па од тие трки поени да собираш, па после да влезеш кај нас на лотарија, па после да ни платиш 300 евра стартнина, 400 евра стартнина, па после да дојдеш да се буткаш во гужвата таму на старт со 2-3 илјади души и на крај, браво, еве ти мајца, чао, пријатно. Мислам, тие патеки се таму, јас ќе одам и ќе си ги истрчам тие патеки, не треба ни лотарија, ни стартнина, ни нестартнина, ни ништо. Слободно може секој да отиде да трча и ако ти е важна маицата, ќе одиш, ќе си ја испринташ маицата и ќе си пишеш дека ти си самостоен UTMB финишер. Јас самиот си го истрчав UTMB, никој не требаше логистика да ми прави, никој не требаше мене да ми носи вода, да ми даде диплома за тоа. Ама не ти верувам, еве те нема на листа. Па битно ти е, мислам, еве може и ќе снимиш со, и да не снимиш. Има многу поголема суштина за мене сето тоа.